Остваривме средби со речиси сите ресорни министри и по пат на преговори и социјален дијалог заеднички со министрите подготвивме предлог колективни договори кои потоа со поддршка на ресорните министри беа доставени до Министерството за финансии. Иако овие предлог колективни договори беа доставени до Министерството за финансии пред носење на државниот буџет за 2025 година, од за нас неразбирливи причини, Министерството за финансии не одобри средства за потпишување на колективни договори. Висината на платите на вработените во институциите кои денес протестираат почнува од 25.010 денари. Просечната плата во овие институции изнесува околу 29.000 денари. Додатокот што го бараме од 30% значи дека вработените би добиле 6.000 денари, износ кој би бил зголемен на нивната плата, но и покрај тоа сите вработени повторно ќе бидат под просекот на државата. Вчера имавме повторно преговори со државниот правобранител, поместување е само дека вработените добиваат решенија со кои што им се намалува платата за 40% за време на штрајк. Моментално добија колегите само од Тетово, бидејќи кај нив штрајкот започна порано, а сега се спремаат исти решенија за сите вработени кои се во штрајк.